Штипјанецот Александар Трајковски традиционално и оваа година донира пакети на социјално загрузени семејства. По повод големиот христијански празник Божик, Трајковски повеќе од една деценија одвојува финансиски средства за 6 штипски семејства. Практиката не изостана ни оваа година, како што вели Трајковски, ова ќе го прави додека е жив. Оваа хуманитарна донација правам веќе 14 години, од 2008 година од навака. Значи, не сум прескокнал ни еден Божик. Тоа за Божиќ ја правам, за Бадник и за Божиќ. Значи, колегите и пријателите од Црвен Крс, од Бераци, фамилии и шо требе, јас им јавам, они се одбират фамилии такви сиромашни шо немат, со не може да си дозволат да си купат такви работи. И они одберат фамилии, јас пакети си ги направам. Шо требе, се за Бадник, да речеме, за посно, риба за пржење, спосни гравче, за утре дента, па друго, кокошка или пиле, или шо и да било, за тоа што давам 6 пакети, 3 фамилии, они ги бират христијански, 3 фамилии ромски. Ваквата практика почнала уште од 2008 година по смртта на неговата сопруга. Трајковски тогаш почнал да подготвува по 6 божикни пакети за оние кои не можат да си дозволат за празниците. 2008 година се почина сопругата на 21 декември. И од тогај, значи јас со мои очи лично имам видено тоа што таму што се носи на гробишта раздавки и такви работи, тоа е се направено што ја старите за душа. За удубао, поубао. Ама од оваа страна го земе, на другата страна се заврти, фрли го, пуште го у корпата за отпад. Зашо? Зашо? Вака, поварно дај му на сиромаштијата, што не му, што не може да си дозволи да си купи, да се обезбеди, дај му, нека си направи, нека си јаде како човек и готова работа. Обштинската организација на Црвен Крст Штип се јавува како логистички поддржувач на оваа активност. Трајковски ги подготвува пакетите, а тие согласно со нивната база на податоци ги одбираат семејствата и им ги доставуваат пакетите. Така што можеме да кажеме дека ова е еден пример кој што треба да се следи од останатите наши сограѓани кои што имаат можност и пред се желба да го споделат она што го имаат со оние кои што имаат помалку и на кои што им е потребна солидарност за време на овие празнични денови, кога ранливоста на луѓето, за жал, најмногу доаѓа до израз. Улогата на Црвен Крст во рамки на оваа активност е сервисна и логистичка поддршка. Нашите волонтери заедно со нашиот сограѓанин Александар, кој исто така на некој начин е наш волонтер и поддржувач, учествуваат во набавката на тие пакети, односно во изборот на намирници и потоа од просториите на Црвен Крст корисниците си ги подигнуваат самите пакети. Ова е уште една од активностите на Црвениот Крст во кои тие се јавуваат како поддржувач, спроведувач и логистичка подкрепа. Освен ова, во текот на денешниот ден тие ќе спроведат и акција која е иницирана и подготвена од нив, а со која 15 на семејства ќе добијат бадникарски пакети за скромна трпеза на Бадник.